Доброе утро. 15 минути до 12. Сабота, 30 юли. Я пуштив клима на 16 степени и за погрев со Йорган. Се разбудив прво 6, по 7, по 8, по 9, по 10, по ева у 11.45. На секој саат се будав, секој саат нешто друго ми требаше и друго ми фалеше. Генерално ми беше прежешко. Пуштив клима. Ми ве сетек однако дојав при себе. Не знам дали успеав да се наспијам, ма као не е толку страшно. Легнавме на кај 2 и нешто. Колко е тоа? 8 сати, 9. Добро е. Не знам што се случува со Марко, сеќе му... И му пишам да видам дали е станат. За да излеземе на кафе и да доручкуваме, па да видиме кај е Мартин Гајдов, па да се склопиме сите тројца и да идеме на плажа. Вчера си поминавме топ, не знам дали обшто е нешто и ви снимав од Охрид Колингов. Меѓутоа, у тие гужви, у цел тој хајп, некако ми е и неприродно да извадам камера да снимам, при тоа и музика и упрашање, што значи проблеми со копирајт и да сакам да ви снимам и да ви ја доловам атмосферата, не можам. Така што си поминавме топ, иако програмата не беше нешто вау, искрено, сирили ги пропуштивме за жал, но добро. Вечер кидаме најверојатно малце покасно, затоа што вчера отидовме на кај 9.30 и окапавме, така што вечер можна е 10.30 да фатиме. Како и да ја носам камерава со мене и ќе ве апдейтирам што и да се случува, бидете тука и станете со здравје. Have a nice day! Добро утро, Охриде. Се идеме таму, у ствари, негде. Да. Е официјално добро утро, излеговме од апартманот и дојдовме да јадеме у Ноа. Ноа е локалот што во кој што нонстоп седевме, дурбевме у Охрид за 1 мај. И сега ќе продолжиме. Сакаме да јадеме доручек кој се служи до 12, а моментално е 12:53. Така што се молиме дека некој ќе ни одобри да ни направи омлет кој меѓу другото е 106 денари, а све што сакаш од него се доплаќа по 40 денари. Немам нужна потреба да ви ги покажам цениве кои се нереални за нас, мислам, бургери 410, 430, 470. Беше тико, беше у Барселона, покажуваше ценовнике, ако сакате, да бите. Да, мес. Леле. Пилешко Алфредо 404, кај дојдовме бе? Леле. А да се наручиме само додаток Павла, кај да си мацаме. Па може. Пред само 2 месеци бевме у Охрид, 2, 3, 4, не беше рака, нема везе. Нека ни е добро утро, на здравје, ајде. Не превезте овде до езеро и све што сака платиме ќе има да како смисла. Ајде! Стигна Мартин у Охридов. Дај натаму да ме врат. Добар ли си? Бевме у Ноа што бевме, па седнавме со Јован на кафе. Требаше да дај пајак, ама немаме време да чекаме, па што планираме да идаме на плажа. Се идеме на кај апартманиве да се спремиме за да идаме на плажа. Така што ќе ви се пријавам кога ќе се дешава нешто. Другари, само да ви јавам дека стигнавме на Славија, се паркиравме и моментално тераме на кај плажата. Генерално има бајаги гужве и авти коли, така што ќе видиме каква е ситуација Сијава на плажите. Мартин иде со нас, така што светото тројство се враќа у акција. И сега се зезаме дека ова е као прва година у Охрид, кај што не влогат ни Марко ни Мартин, останав само ја. И ова е може би последната година кога и јас влогувам. Така што уживајте во овие влогови, се надевам дека ќе ви се допаднат. In general, денес планираме да земеме педалинка, да се пробањаме. 3.58 е тама, 4 до на кај 7.8 да сме на плажа, да дочекаме сансет. Ген. Браво. Ле, дереѓе. Не, добро е, чекај. Марио покуша да биде Антонија Гиговска. Марко, напарати. И ти си силен, бе, ора! 37. 37, доста. 37. Он. 37. 37. Браво. Добре. Сега се озивам дека денес дневна доза запред. О, добро се сте, гледам. Много добро изгледа. Бугор позади, бре. Стефи, хай! Милион долар. Милион долар кадар. На плажа сме, by the way, али плажа се добре. Не, после мора да влеземе у вода. Мора, педалинка и... И газ. И газ! Не фоли, народ. Гребете го палят.
Сега со ова може цел да се запаме. Леле, гледа каков синематик кадар. Другари, се качевме на педалинка, снимам со телефонот на Марко затоа што камерава не ми е водоотборна, ја со педалинки немам нешто многу сјајно искуство. Увек имав трауми. Мартин веќе скокнал вода, а ја пушам цигара и стајам веќе како и уве. Па што не знам да пливам дом. Сега ќе се бањаме, па ќе ви се јавам после. Леле, ма гори сонцево. Ај ќе ви се јавиме после кога ќе се дешава нешто, ја само да ви кажам дека сме на педалинка. Сега ќе ви ги снимам овие. Ајде Марко, дај го газ. Вода? Газ гоинг. Газ гоинг? Само не може да се. Газ гоинг, бра. Газ гоинг. Газ 3, 2. Леле, леле, леле. Држам кој амортизер. Мартин ми амортизер. Иначе сонцево пржи, никој не е намачкан, ќе спогориме сите. Ајде Мартине, купачива кој му се три пати поголеми. Пошто човеков дојде од Шведска, нема ни купачи. Еј, сигурен ли си дека... Леле, не нормален. Не е нормален, брат. А ладна ли е водава? Не, најсигурно. А ти без елеча се курчеш овој пат, да? Добро, иде газ. Јер ја имам само тебе. И не знам колико та љубав вреди. Остави ме моја вило било ка. На врху увек има места. Ако се крене сад на... Ајде, Марио! Здраво! Мој iPhone 6! Ви се јавувам од вода. Ова е најскапиот влог во историјата на македонската YouTube сцена. Ми душиш iPhone-а. Брано ми колку. Сакате? Ја се спустив храбро со елече. Да се идат ли уште? О, не, а Марко кој снима ти. Ја уште камермани си играм тука, брат. Добре. Сет камераманот се дави, битно снима. Битно иде газ. Ајде, дај стај го, доста е. Се трнав вака малце на страна за да ви сјавам за влог. До сега ви влогував со телефонот на Марко, меѓутоа еве се си ја земав и камерава. Како и да е, си спобањавме, се изнамачевме со тоа брановите. Се една кај 6 и кусур, ќе земе нешто за јадење со Марко, ќе каснеме овде, веќе ќе идеме во апартманиве да што треба да направиме. Се стушираме, се средиме, Марко закажал шишање овде на кај 8:30 и ќе идеме со Мартин да купи карта за Охрид Холинг и вечер идеме на Охрид Холинг. Претоа можна е да седиме кај Лорту студио. Така што суштина имаме многу планови, ќе што тоа ќе реализираме, само сакав да ви се јавам, да ви кажам дека сме живи, здрави и избањати. Само да ви јавам дека се најадовме. Јадев само плескавица денес. Кажи здраво. Срце. Се сликавме до се овде на зајди сонце и гледаме, уживаме, преубаво е и бранови, некој почна и свето. Другари, ај здраво живо. Стигнавме апартман, што стигнавме, се истуширавме, се средивме, се пицнавме. Моментално е накај 10 до 10, например. Ура, боја, гледай. Не ли? Марко се стигна. За нијанса. Да. Ама исто е. Еднаш ставам, барем да видам кој што треба. Горе-доле. Што кажав? Ништо не кажав. Се спремивме, ќе идеме сега до некоја продавница, евентуално маркет, за Марко да најде... Што да бараш? Бикче. Бикче. Да се избричи, затоа што? Се шиша. Има нова фризура. И, не дека не одговара, ама сакам да го скратам. Сега ова со бјути филтер тука, мислам, малци израмнува. Може не се гледа. Нема бјути филтер, Марко. Нема. Добро, Марко се шишаше и сега треба да си ја избричи брадата. Ја не планирам да ја бричам се уште. Знаеш дека се открив дека имам лед сијалици горе на тоа. И тоа. Сигурно ја имам, само не знам дека ги... Дави, ја имам, мислам. Да. Познати му. Одлично. Стигна Мартин Гајдов, спремен за Охрид Колинг. Видете го мојот Охрид Колинг аутфит. Живеле од магичното винце што се пие само у Охридов. Чекаме Марко што прави. Марко се бричи, а нема aftershave, после ќе му искочат бубулици. Не, веќе си ставам парфем, исти така, тоа е. Исти ѓавол. Па што, има алкогол таму има? Има. И ќе земам 90, односно 70 од вамо, или 90, колку беше, да. Кога дајдете у Охрид, или продадете еден бубрек, или не дајдете. Дали е реално бре ова? Град Охрид да ми рефундира Пси. Ке ме биде за влогер? Не. Добро държам камера, ке ме биде за влогер. И како сте влогери и добре дойдовте во ново видео? Се враќам јако, дечки. Не, Ти треба од карти, слушай. А? Карти. Нема, јас ти платив, брат.
Pozdrav, Džibi. Pozdrav. Мага со Гајдов, иначе фан факт се журкавме последен пат у 2019-та, пошто 20-та немаше журка, 21-та не дојо Македонија. Немаше Охрид полијка, ама што прави? Заставаме да испиеме што имаме за пиење и влагаме внатре, затоа што следене вини вичи у ствари. Ние малце касниме, ама нема веза, тама стигнавме на најдоброто. Иде газ! Таман сме кај брза помош, ако веќе правите звезди за да застанеме. Да, да. Моментално една кај два, излеговме од касарна. Браво. Као не заврши Охрид Колинг, почна некоја Лейди Ли, која е исклучително добра, да не ја подценуваме Лейди Ли. Али Вини Вичи ни беше апсолутно доволно. Не, Вини Вичи, што направи? Излегуваат луѓе еви од партер. Не стреса од земја. Вини Вичи беше топ. А едниот Вини Вичи, да, другиот не дојде. Не растресо, не растресо. Сега ќе бараме превоз за назад и тоа ќе биде многу интересно. Многу интересно. Ако такси сте пешки. Како и да е, сакам да ви кажам дека завршивме. И кај идеме сега? Сакате да идеме на пристаништа да пиеме? Не. Не. Зашо, Марко? Дај да спиеме. Абе малце едно пиво на пристаништа. Да, до вода. Едно вино. До вода. Малце едно 4 сата. Абе еден. Срамота е на овие години кои ги имаме. Абе срамно. Да си идеме. Да си идемо у 1.5. Доста. Марко, доста. Срамота, бе. Идете, ја ке спи. Абе. Срамота. Знаме се, пиеш пиво и прави шлюс. Ајде, на престани. Много убаво. А не сме, ова лето не сме биде, тоа е срамота. Ова лето ке се памти на море. Ова лето ке се памти. Не да. Дури се да се изтрупа. Не се нормални. Полиција на секој ќош константно барат некој што има дрога. Не знам што се дешава. Вчера уапсиле некоја девојче што имало цела кеса кокаин и сега претрасуваат све живо и диво. Влог со скапата камера на Мари. Ајде, Мари, ово нека влогам Мари. Што да направиш? Ово е мало веќе газ, Мики. Ајде ќе пробам јас за контент. Чекај за контент, сака слекови да прави, дај да го снимам, чекај. Кој? Еве. Ајде. Ајде, е, СДП тука? 2 3 4 Може го заобиколи 5 6 а 7 8 9 Брат, прескачи 10 11 12 Абе дали сте ретардирани глеги ненормални? 14 15 Ова е фри контент, усвари. Ке се рокнам. Дали е реално? Дали усвари реално ово? Сеастика со джеби. Марко, дай ше што... Ајде, мај се направи! Па, брат, треба уште! Иде газ! Иде газ! Уште! Не е реално ово. Дај пивото, ја ќе ти го држам. Ајде. Пази само колата да не те. Три. Три, три. Ајде. Ајде, ајде. Еден. Два. Три. Браво, четири. Зашто дој полицајец? Зашто дој полицајец? Ајде, правиме склик. Еве ли го пивото, господине? Господине, пивото. Еве. Повели. Чича, ала, кефа. Иди онде седни одмори, баба. Куклине, како се? Одлични. Прекрасно. Ела, че купиш мускули. Ако можеш да ми најдеш таа
такси за 100 денари платяме 300. Какво? Такси да не знаеш за 100 денари. Я ќе платам. Е, не. До каде? До център. Едно селфи. Айде, дай ја ќе направам. Айде, Марко, иде газ. Айде, газ. Айде, доста е, доста е. Айде. Овој влог е све што не очекував да се деси. Колку е? Дай да видам 5000 вјуз. Абе, чекај. Колку до център? Айде. Айде, газ. Айде, има едно место кој сака. Да. Иде, газ. За 300 денари. Ако оди некој сам по улица, ќе го собереме. Греот. Иначе се качевме од такси, луѓе одат надоле, пошто такси нема. И така. Ако пак треба снимке ми пракаш, да морам да покажам. Брат, знаеш ли? Не, сега ќе ти покажам, чекай. Се симнавме на кај центар, вечеравме и дојавме на пристаништа да пиеме, ама не ни успе, затоа што джандари стојат и не не пуштаат да отидеме на пристаништа. Марко го нападна на некој луѓе буквално као билборд подвижет. Моментално е 1.52 и ја мислам дека треба седнеме да ги избиеме пивата што ги купиме као. Иначе еве го езерово, еве го пристаништево кое е празно, не знам како влегле овие две. И овде стојат цајкани да не ги снимам, да не изведам казва. А глеле, види ја гужба, човече. У 1.15 навече. Ај сега да седнеме овде и да пиеме. Здраво! Другари. И другарки! Не дискриминирај. Е, као другари, не мислам на машки рол. А, мислиш општо? Него као, знаеш, нека... Ама гледаме дека машкиот рол е супериорен, пошто се... Пошто мене многу ме нервира, имаше 100 луѓи и 30 жени. Шо се бе жените? Нели се луѓи? Се, ама секојаш машкиот рол доминира у стилот на... Има многу именки кај што... Шо викаш другари, множина... Ја кога кажам другари, не мислам на машки. Ако има машки и женски, ако сакаш заедно ги наречеш, нема да биде нешто, другари ќе биде. Другарчиња! Ние сме борци за еднакви права и мислам дека треба да се измесли ново име. У два савали сме тамам, па колко е? У три. Два и пол, не, два и пол, 24. Значи, мора да има именка што ќе ги опфаќа по-добро и машките и женски. Значи, има другари, другарки и заедно да биде другар конје. Ова го нема никога. Ама не може да биде исто. Не може другари, другарки и другари. Ја кога ќе кажам другари, има друг вајб. Они мене ме разбираат. Иначе не знам зашто после 4 месеци откажување ја имам уште 1.200.000 месечно, ама нема веза. Че ги имам 60% машки, 40% женски. Епак е мене обратно. И на кого прати бај? На другарите. На сите! На другар коњите! Ох, шо сакам да ви кажам, се вративме. Се вративме од Охрид, да. Се вративме од Охрид Холинг, бевме на пристанище, не успеевме да се пласираме таму нешто многу добро. Шо пешме? Марко е првиот и последниот човек у животов кој која пие вода, не знае да пие вода. Константно зима поише што може да го... Нема везе. Идеме да спиеме, се сме исто. Идеме да спиеме, ќе се чуеме со Бајле. Не знаеш, за цел влог за вака. Само чело да ми се гледа. Дали тоа ќе биде со Бајле у нов влог или денес утре? Не знам. Марко, не знам што зборам. Не сме пија нич. Ау, чекай. Не пиев многу, Марио пиеше. Да, две пива останали испијани. Епа, ако останали испијани, значи не сме пијани. Ја ќе се отворам едно. Да ти кажам право, ќе си го испијам апартман. Не шала на страна, Вини Вичи беше газ. Тука завршува некој филм на Марио Телевизоров, му работи 24/7 благо состојба, значи дечкото има, нек се угоде. Мртвац е да чувам, ќе остават живи. Колко е ладно сон! Ова беше ладно. Климава е стане на 20 степени, ал нема везе. Мојата не ја ни пуштам. Знае се, ама смрзнав ноќ. Не, аз испијам... Така. Е, Марко, соба, ако сакате да варите граф, може да се упатите. Ма ја спијам без залишто, затоа така спијам. Добро. Информација ай, чао од нас. Може ли така? Не, слушаме се, Вајле. Сеја почнува влогот. Не, доста. Ја имам многу материјали од вечер. Ја не знам како тоа ќе го пласи. Марио има да крати.
Да крати. Нема што да кратам, сега ќе пуштам. Зависи да монтираш влог само да ги спуеш материјали. Иначе чекај, само уште ова да го кажам, веле ќе оставиш влог. Многу се чудат дали ќе сум се вратал едно друго, зашто се појавам во влогови. Чисто поради тие екстремно фанови што се грижат дали сум жив, жив сум, не сум умрел. Чисто ме виде дека сум добар и дека се. Тоа му кажа, добро барем видовме дека си жив. Да, да, ама не, најсериозно, Legends Never Die кога ќе стават, викам, па добро, не сум умрел, само сум се посветил на нешто друго, така да чисто се појавам во влогови да знаете дека сум ок и тука кај Марио, али да, не се враќам. Мислам, не го кажа видеото да последно да за да... Да го крстам влогот, дали ќе се враќа на Ютуб? Да, 20.000 клекови што ги прави. Леле, свано, што се дешава? Шалам на страна, кога се нареди цела улица да прес клекови, тоа мислам дека беше хайлайт на целиот влог. Ај, знаеш, дека ти љубо морам дека таков влог никад не имам имано. Много јак влог. Е, Марко, дај да го ставиме на твојот канал. Зашто? Дишам кога голтам за ми влезе душник. Не ми да мир. За водата мислев, не си стварете погрешни филмови. Марио веќе се Марко има сериозна потенција. Сакнав на кревет. Леки не викнат полиција. Има сериозна навика да се изразува погрешно. Ај Марко, гаси. Доста е. Што е доста, доста е. Што е драго и Богу е драго. Како беше тоа? Леке се ропна. Што е ова, бе? Не е жабиш. Као, ке си ја легнам за да му ја спијам. И ја исто. Онака сум мал, цептен, фатен само за да заспијам. Абе, ама признај не, ако си поминуваме у Охрид секогаш. Не ти ги фаташ мемориите. Таа другата картичка ме заебава. Ќе ја форматирам и та. Не ми дава, не ми дава мир. Не ми дава мир. Картичката 1900. Може да ме обясниш. Зашо меморија се плаќа? Абе ти правам филтери на Инстаграм со блур, гли. Гли како филтер. Ја тоа не сум го направил никад на моја рекомендација. Па избриши ја барем. А ке си изгребе ли така ако ја бриши? Марко бе ба! Ке те ставам на там нејо со плюнкава. Гледаш што снима? Он снима како плука у камера, како OnlyFans да снимаме. Ај, доста е стварно. Ај, стварно. Доста е. Не, не, шо не са не идица. Намолео, бамболеа. Доста е. Пријатно, поздрав.